Од наредната година ќе се ажурираат податоците на сите граѓани во секоја општина, најави министерот за локална самоуправа Златко Перински. Што ова ќе значи за градоначалниците и општините? Ќе им се зголеми приходот од сопствени извори на финансирање кои што значително ќе може да ги имплементираат преку реализација на проекти во периодот кој што ќе следи. Така да, верувајте ми, како никогаш досега, оваа влада е посветена во помош и поддршка на локалните самоуправи. Освен на овој начин, општините, но и осумте регионални центри до повеќе пари ќе дојдат и преку следниве два чекори кои ги реализира владата. Додека произлегуваа идеите за проекти за помош и за поддршка, владата не губеше време, туку интервентно делуваше преку првиот и вториот јавен повик во насока на финансиска поддршка за локалните самоуправи. Во меѓувреме, креиравме еден нов проект, кој што го нарековме Ресурсен центар, кој што пак ќе им биде на располагање на сите градоначалници во насока на надминување на сите оние предизвици со кои што се соочува општинската администрација од сите изворни надлежности кои што се како обврска препознаени во Законот за локална самоуправа.